Овде до мене е Ѓорги Калиџиев, човекот кој што стои зад многу текстови на песни и повод на овој разговор е, ева да ги подсетиме оние помладите гледачи, а и постарите нормално да се сетат на неговите евергрини Нема живот Ангелино, Доста ми се чушки Френки, Една куќа со две жени, така ли е? Има уште многу, меѓутоа тие три му се некако по-познати. Којата Ангелина ме интересира по кој што ја напише песната? Значи, чекай малку. Значи, само момент. Добро. Пушам на отворено, се е согласно законот и прописите. Значи, што ти беше прашањето? Ангелина? Да не ми е некој комшика? Не. Па тука сме некаде во исто мало. Па ти познаваш некој Ангелина од нашо мало? Не. Па. Ангелина По возрастно може. Ангелина како жена од песната Нема живот Ангелино не постои, едноставно е измислена жена или девојка, од проста причина што Ангелино се римува со вино, а тоа ми беше потребно во песната, ако беше лимонка, а не Ангелина, тоа не се римува со ништо, не се тоа е одговорот на твоето прашање. Значи толку, таа Ангелина и крај. А ме интересира текстот, дали го напиша за Перо Христов или претходно ти беше напишан тој текст, па му го подари? Не се сеќавам. Како ги пишуваш текстовите? Кога ќе ти нарачаат? Значи, вземам пенкало. Добро, кога ќе ти нарачаат или претходно ги имаш напишано? Значи, пенкало. Пенкало, имам и ливче, хартија и... Ајно пенкало, ако може да напише една песна, да видам дали може тоа да го напише. Фала, дечко. Ајде да видам сега што ќе напишеш за минута време. Ти треба за минута време. Значи, ти треба песна на мене да биде тоа да искам песна. Абе, Лазо. Долга ти е емисијата. Абре дете, абре Лазо, долга ти е емисијата како празно. А песната Една куќа со две жени, нешто имаш твое тука видено? Да, многу ми ме прашуваат за ова песна. Ова е стара, добра тема за снаа и за свекрва. Е присутна во секој втор дом во Струмица, во Македонија, на Балканот и беше доволно како тема да се направи нешто интересно, што на сцена одлично го направија Ленче Дедејска, беше се уште тогаш, и значи Ленче Дедејска и Бог да просте Петранка Костадинова. Та сеќавам освоивме прво место од жири комисијата, прво место од публиката. И следната година на истиот фестивал на Тумба Фест во Куманово, ова песна беше прогласена за најслушана песна меѓу два фестивала. Што ми стапна на пути, ниту пере, ниту крпи, да на синот му се чудам, како може да ја трпи. Како може да ја трпи. За песната Доста ми се чушки Френк, мислам дека и таа имаше голем успех. Да, и таа песна беше испеана на Тумба Фест во Куманово една година пред песната која пред малку зборувавме, значи Една куќа со две жени, да. Песната не се вика Доста ми се чушки Френки, туку се вика Бара место на естрада.
повторно ја пееше Ленче Дедејска, освоивме прво место. И тоа малку кореспондира, воопшто таа песна не важи. Што значи кореспондира? Јас сум го слушнал, да ти кажам, не дека знам, тоа како го употребувам, сум го слушнал, сега нема срамите, молам, појма немам, ќе научам па ќе ти кажам во следна емисија. Ајде. Добро, значи кореспондира наредна емисија и да кажем дека тој го напиша текстот на нашата карнавалска химна на Струмица, значи да го пофалам. Сега, пред 3 години беше тоа. И сега има нешто што спремаш, помина доста време од тие 3 песни кои што ги кажав, кои веќе стана evergreen. Да бидам искрен, пишувам се помалку и помалку. Имаше промоција на книга, сега да, пишувам нешто друго, да. Не, пишувам се помалку и помалку за пеачи, за композитори и така натаму, бидејќи некако се презаситив, бидејќи фестивали, настапи и такви работи не ми прават веќе филинг. И филинг, ако ме прашаш, што значи, појма немам. Што значи филинг? Дечки, што значи филинг? Никој не знае да ми каже, добро. Некое чувство нешто. Така, нешто, добро. И јас сум знаел нешто. Значи, се помалку пишувам, иако во моментов имам нешто, некаква нарачка за Риста Тушевски и за групата Алегро. Сам Демитев вчера беше на работа, ми нарача една песна за нивната група и тоа е тоа во моментов што го работам. Јас ти благодарам, господин Калаџиев, нема да ви одземам драгоцено време затоа што ве чека еден човек, треба нели да одиграте една партија табла. Да. Ние се наоѓаме овде на Леблебиџијската улица и кога дојдовме да го снимиме ова интервју, го видовме стариот мајстор на таблата Мимата. Ево го Мимата и веќе и неговиот брат е да, и веќе седнат на масата и ме чекат да играме табла. Она што го разбрав за Мимата е дека се пласирал во полуфиналето на турнирот кој го организира Лазо со неговите пријатели овде во Струмица. Значи полуфиналист е мојот противник, се надевам дека ќе го победам лесно со 6-0. Ајде јавно сега тоа што сакаш да го кажеш, го предизвикуваш. Победникот како беше? Не е се уште победник, нели? Добро, полуфиналист за оној кој што ќе победи. Добра, еве, јавно го повикувам оној кој ќе победи на овој турнир да изиграме една табла, да видиме кој ќе биде подобар. Дали победникот на Струмица 2014 или Георги Калаџиев. Значи јас кажах од 6-0 ќе отепам, моментално е резултатот 2-0 за мене, а полуфиналист, полуфиналист. И видиме на крајте. Полуфиналист, Шеш беше. Јас казам да играм. Така е веќе да се мајна. 3. Дојде. Јас го.